Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип, денес одржува обука на даночните обврзници да се запознаат, односно потсетат на законските обврски во однос на Законот за данок на додадена вредност, на издавањето простор под закуп, како и Законот за регистрирање на готовинското плаќање. Што се однесува до Законот за регистрирање на готовинското плаќање, значи ги потсетуваме сите обврзници кои плаќањето на добрата и услугите го вршат во готови пари, значи треба да имаат одобрен фискален систем на опрема, како и да издават фискални сметки. Воедно ги потсетуваме и ги информираме граѓаните, правните лица кои издават простор под закуп, дека имат обврска во рок од 15 дена до Управата за јавни приходи да поднесат аконтативна даночна пријава за издавањето на простор под закуп, како и хотелите кои сместуваат гости, значи да го евидентираат секој промет. Знаеме дека во Република Македонија ќе се одржи Суперкупот УЕФА 2017 година, затоа апелираме до сите даночни обврзници да го евидентираат прометот, бидејќи Управата за јавни приходи ќе биде присутна секаде на цела територија на Република Македонија. Ова не значи дека не треба да се почитуваат законските прописи и во другиот период.